Големо славје во Кале, македонската ракометна репрезентација за играчи до 21 година успеа да се пласира на светското првенство што ќе се одржи во Алжир. Во решавачкиот натпревар Македонија совлада Турција со 39-19 и постигна победа поголема од 19 голови разлика која беше потребна. Натпреварот Македонија го почна во грч, но сепак на полувреме имавме девет голови предност. Со одличната одбрана во вториот дел, Македонија стигна до посакуваната разлика. Најефикасен на натпреварот беше Мице Шилегов со 10 голови, Филип Талевски постигна девет, а голманот Никола Даниловски имаше 13 одбрани. Значи, сѐ се може. Сѐ се може и она што е невозможно може да се направи возможно. Пред сѐ би сакал да честитам на моите играчи и последното што го има од сила го дадоа на денешниот натпревар. И како викаше Илиевски, радуј се, Македонијо, имаме уште една репрезентација, учесник на светско првенство. Погледнете како се радуваат. Заслужија момците и се надевам дека оваа генерација ќе остане уште заедно и ќе докаже дека има квалитети на светско првенство. Како викаат, Македонецот секогаш треба да оди по потешкиот пат и ние го избравме потешкиот пат за денеска да бркаме гол разлика која на зборови е недостижна, но ние на терен излеговме со една цел, а тоа беше пласман на светското првенство во Алжир. Отворивме еден нов лист во репрезентативната кариера на тие млади категории и само со добра работа мислам дека ќе се настави таа голема традиција каде што, еве, за прв пат едно по друго фативме едно големо натпреварување. Првин европско, па светско првенство.